Blagoj Bučvarski во Брисел ја прими наградата за најпријателски ромски градоначелник, која ја доделува Европскиот парламент. Изборот за најпријателски ромски градоначелник го направиле ромски здруженија, врз основа на повеќе критериуми и бодување за постигнати резултати. Наградата за најпријателски ромски градоначелник е доделена на основа на критериумите: дискриминација, медиуми, основни човекови права, здравство и образование. По овие критериуми, Обштина Штип од можни 40 поени освои високи 34.